Видела па многу нешто е препознатливо. Една од тие карактеристики е токму песната. Љубениците во староградската музика уживаа во промоцијата на 12 новокомпонирани староградски песни во рамките на староградската вечер, настан во организација на Студио Микс. Па ова е веќе четврти пат каде што работам на ваков проект за Битола. Повторно се 12 песни во тандем со Кристијан Гавровски. Песните се работеа околу 3,5 месеци. Се реализираа до денешниот ден, еве, доста напорна работа. Учествуваат исклучиво учесници од Битола, имаме само еден гостин од Охрид. Битолчани, преферирам да бидат битолчани обично, бидејќи најдобро можат да го реализираат тоа што треба, мислам, во смисол интерпретација, духот, самите зборови, бидејќи користиме доста битолски зборови. На истиот учествуваа реномирани солисти и групи од Битола, представувајќи дел од битолската традиција. Јас вечерва ќе настапам, како и секогаш, со една битолска песма, која има мотиви. Јас секогаш пеам песма за градот, нешто околу градот, нешто во на битолско. Моите песми стално имат некаква приказна. Ова приказна ќе види в кафанска малку, со некакви труби. Песната обработува битолска тематика, значи се работи за еден мајстор Менде, кој во животот ете изгрешил, не се оженил, останал бекер, разочаран малце од љубовта. Навистина една баладичка која мене веднаш ми се допадна, да ви кажам. Значи песната се вика Саатот чука. Автор е на музиката и аранжманот Миод Радничак. Текстот го напиша Кристијан Габровски, Христо Бомбата, познат како Кајнас. Старото мало. Битола ги има многу, ама мојата е најубава. Штом пролетта ги замириса, под стројните чекори на битолските чупи и калдрмата се растопува. Расцутени цреши, расплетени коси, а срцата растреперени. Такво е моето мало. Колку многу љубови од тоа мало излегле и за нив песни се испеале. Но имаше и јунаци што отидоа по светот да ја барат љубовта и среќата. Па дури таму да сватат дека тие им биле тука, пред очи, во малото. Повеќе информација за Битвест можете да прочитате на нивната официјална нет страна битвест.мк или на нивната официјална фан-пејдж страна на Facebook.